Dobro večer, vo nedelата на вечер се врати во Македонија, сега е среда, нели? Логично. Па први впечаток си да ви пренесам, би сакал. Имено бев на фронтот во Донбас, конкретно во Донецк, конкретно од градот Донецк, источно на фронтот. И го прочитав, ја прочитав таа сега веќе според советските закони, според руските закони, република во рамките на Руската Федерација. Преседов тамо 7 вечери 8 дена на фронт во ужасни услови. И донесов 13 сата материјал за кој ќе ми треба повеќе денови да го прегледам. И со мојата екипа да полека го систематизираме материјалот и да го презентираме. Тоа ќе е доста работа и за Младен, и за Боде, и за Славица и така натаму. Меѓутоа, најмногу за мене, затоа што има некои стварно онака кадри кои нема да може да ги да презентирам од причина, од две причини. Прво, се многу одвратни, а второ, нема да ми дозволи YouTube да стои емисијата, така да тоа ќе си уевам како собствена документација. Кои се моите впечатоци од ова патување? Прво, на патувањето ќе ве водам низ целиот тек. Во таа трагедија. Во таа, би се согласил со Путин, граѓанска војна, која се води тамо, на таа територија. И каде што гинат млади луѓе, во војската среќавав со неколку, разговарав, голо бради момчиња, јас не верувам дека имаат повеќе од 18,5-19 години, не се бричат. Каде што гинат многу деца, каде што има парк, ја посетив два парка на ангелите, така се вика, каде што се гробовите или спомениците на дечињата, што имаат погинато, има една приказка за некоја девојче која на првиот школски час у прво одделение оди, а носи татко и паѓа бомба, умира и татко и мртва во раце ја носи дома. Сега, оваа моја приказка е од страната на фронтот од кај што се русите, односно руската страна, односно пред се донбаската страна, која се од 2014-та се бори за независност. Имаат референдум тие 2014-та, кај што велат неќе да се во Украина. Имаме такви примери, например, Косово без референдум, па рече не се каде во Србија. И предпоставам такви ужаси, трагедии, разурнувања, погиби, смрт на деца, на невини. Има и од спротивната страна, тај фронт, и ваму и таму гинат. И само од таа страна, ете, јас не сум отиден, сум отиден од оваа. Толку сум можел, толку сум успел, толку сум нашол можности да стигнам до таму. Таму ја кај што стигнав. Еден интересен факт. Сакале, барале дозвола да отидат и Скот Ритер пред нова година и Такер Карлсон сега пред некој ден. И нив не им било дозволено.
Jedinstven koji, novinar, novinar. Onaka baš. Ne dobrovolec, vojnik, ti rekao kao Berić, na primjer, tako na tom. Tuku novinar, kao što sam ja, civil, jedinstven od svetot, znači nadvor od Rusije, koji je tamo od Milenko, je vaš od novinar, vaš od izvestovač. Bisakal, ovija koji je povek ja poznavat ukrajinska ta strana, u smislu kako tel od konflikt od novinari koji se, da može da go napravi to isto i da otidat od, od ta strana, od, od istočnata da vlezat dodat na zapad konfrontot. Pa da može mi i ta slika da vidime, i ova moja ta slika da vidime, i da, da vidime stradanja ta na tije luge. Da bide kompletna, kompletna vpečatak od za žal vo Makedonija pa i vo pogolemio delu od svetot nema takov kapacitet, nema takov novinar koji bi uspeo da, da stigne do, do linijata na frontot. Ovo od Makedonija sigurno nema, site tije koje ga tretirat, ja tretirat ta specijalna vojna operacija ја нарекуваат русите, ослободување го нарекуваат луѓето од Донбас, а украинците го нарекуваат окупација. А, за жал, оваа другата страна е социјални мрежи страна. Прочитав ваву, видов таму, видов видеоснимка, видов ова, видов она и пренесов. Значи, онака, се делиме на гаталци, и паталци. Сега, дали вие ќе му верувате на гаталецот и на паталецот е ваша работа. Сите аеродроми, што се на јужниот по границата со Украина, значи тоа е од Курск надолу, значи јужно од, да кажеме, од Белорусија јужно, и западно од примерно од Астрахан, од Ростов на Дон. А, сите аеродроми што се таму, а 11 се поред цивилни аеродроми за, за цивилно воздухопловство, веќе по долго време се затворени, русите ги имаат забрането, односно не дозволуваат да функционираат затоа што се плашат дека ќе биде срушен некој авион, како што беше оној срушен таму на почетокот на, на војната, што падна таму, тој малезиски или како беше. И нема пат со авион, има пат со воз. Јас патував 10 саата од Москва до Воронеж со воз, со спавача кола, ќе го видите тоа. И после патував уште 10 саата со ауто. Прво со ауто, па со, после со комби, на крај со джип, за да стигнам до фронтот. Бев сместен во Донецк. А ги посетив и Волноваха, и, и Мариуполь, и фронтот. Оне што јас го видов од руската страна, така да ја наречам се. Оваа спротивна е НАТО страната, реално. Оти да не е НАТО подршката и финансиската подршка од 54 држави, украинската страна не би издржала ни 3 дена. Оно што го видов, значи, од руската страна, е исклучително мотивиран народ, мотивирана војска и способна војска, и исклучително голем број на оружување. Тенкови, камиони, вакви борбени возила, такви гусеничари, точкаши, се и се што. Таму кај што спиев, медиумите, мейнстрим медиумите лажат.
Од Русија не се излезени големите брендови. Ја два дена спиев у Радисон хотел. Два дена у Рамада. И ден и пол два дена спиев во уште еден таков голем бренд. Функционира. Тие во трговските центри има се. Сем Макдоналдс, друго има све. King Burger, Kentucky Fried Chicken. Со тоа што е, за нас кои доаѓаме вака од мирно подрачје е страотно чудно, знаеш. Бомби паѓаат, луѓето функционираат, све си функционира, си работи, си ода. Едноставно само имаат веб страна и падна таму град, не знам каква бомба, повредени, двајца убиени, тројца оштетено ова, никој не е повреден, такви информации. На градот функционира. Такси, макси, све. Школи. И цело време има експлозии. Значи, 7 дена, 8 дена само слушав експлозии. Или така, некој топовски ама нареден. Ток, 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 ток. Или па цели експлозии бол. Со тоа што јас немам никакво знаење такво. А луѓето таму си ги познаваат. Ја удри нешто, ќе рече така и така е таа бомба. И дури по удар од каде е, знаат од каде доаѓа. Тоа доаѓа, тој место, тоа доаѓа, тоа место. Точно си знаат од каде доаѓа. Има многу страдање. Предпоставувам и од другата страна исто. Логично е, и ваму се луѓе, и таму се луѓе. И ваму има цивилни жители, таму има цивилни жители. Многу млад народ изгинат. Осакатен. Во возот на враќање патував со еден ортопед, детски ортопед, од град во близина на Сент Петерсбург. Меѓутоа, на два пати по 2,5 месеца во годината, тој и други негови колеги доаѓаат во Филд Хоспитал, во полските воени болници, да помагаат овој конкретно. Беше за ампутација на екстремитети. Вика, сакаш ли да ви гледам? Викам, сакам тоа што го видов. Имам и снимки, нема да ви ги емитувам, тоа е страшно. Коски висат, меса, распадната нога. Му викам, добро, ово од бомби ли? Не, вика, тоа е све што е нагазено. Доле што е нагазено. А цело време тамо да одев, дока снимав, тие што беа со мене, цело време викаат, пази кај газиш, пази кај газиш, гледај доле кај газиш, гледај доле кај газиш. Значи, направи кој едноставно те осакатуваат, не те убиваат, ама те остават, не си веќе воено способен. Од таа страна тоа видов, мотивиран. И видов една работа која до сега, јас многу читам, многу сакам историја, особено историја од 20. век, воената историја, Прва светска, Втора светска војна. Кореја, Виетнам и така натаму. Нема ваков пример, а тоа е да, бидејќи реално, руската страна напредува на фронтот. НАТО страната се повлекува. Како напредуваат, како одат тенковите, да наречеме како сликовито, така позади одат валјаци, булдожери, асфалтерки и така натаму. И се назад што е срушено се гради. Инаку да кажем Валноваха или Мариополь, биле 85 до 90% срушени. Значи, као што сте гледали слики од Дрезден, од Берлин, 45-та, така било и тука, и ги гледав и слинките. Меѓутоа, руската страна многу инсистира на тоа дека све гради, све ќе изгради. Стамбени квартови, спортски игралишта, детски градински, школи, болници, све. Некако како на кинезите кога градат пат, знаеш, они одат и оди цела инфраструктура и само градат динг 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 динг. Така и овие. Оди војската напред чисти, не многу, овие позади градат. Бев во Мариуполь. Правев интервју со градоначалникот. Бев во Азовстал, таму кај што беа главните битки пред година и нешто. Тоа е еден куп железо, фабрика, не, тоа беше еден куп метал, сгужван. И бев на местото каде што
последните 300 преживеани нацисти се предадоа на силите Руската Федерација, и ако ги следевте тие видеа и снимки каде што го положуваат оружјето и ги претресуваат, токму тамо бев на тоа место. Имам интервју со украински воен заробеник. Тоа е посебна травма. Прижално, значи, искрено, ја не сум човек кој лесно се потресува таму. Преплашен. Не знае. Го донесе од онака врзан целиот, како што ги гледаме на снимките. Врзан и ова све врзано. Па го одврзио тој, тој не знае кај доаѓа, не му кажуваат они. Мисли го носат на стрелање или кој го знае кај го носат. Изваден од памет. Му посакав на крајот од интервјуто безбедно се врати до својата фамилија да престане ова све. Има многу материјал. Снимав и овие воздухопловните сили како нападјаат, пуштаат бомби. Авдеевка од мене беше на не повеќе од 10 километри. Бев до самиот фронт на 700-800 метри од фронтот. Како да кажеме, да си кај работнички дома, фронтот е кај мериот, отприлика така. Пука своја бомба. Овие од Донбас, од Донецк и од Луганск и од Запорожје имаат свој воени херои. Се сеќавате и во на Југословенска граѓанска војна. Хрватите имаат своји, србите своји, босанците своји. И овие имаат своји кои се сите испогинати. Најголемиот дел убиени од украинците кои ги следеле некако па ги атентатираат со препознавајќи ги по телефон или по локација. Бев на 4-5 места каде што не смеев да сликам надвор, затоа што ако се види локацијата, службите од спротивната страна ја познаваат локацијата и ќе бомбардираат тамо, село, селце, местенце, задруга. Напнато, че беше. Многу напнато, многу травматично, многу тешко. Меѓутоа, таа страна има една многу силна страна, таа е. Она која мене ми се допаѓа, таа е православната страна. Сите батальони носат име православни светци, едниот е Архангел Михаел. Тоа е моја. Мој имендан. Сите имаат некои... Нема се да ги отворам овде. Меѓутоа некои знамења и такви, све со светци. Не знам кој донски, не знам кој ово. Така, на тоа. И Руската православна црква од Москва со секој батальон праќа соодветно свештено лице поп. Попот оди со војска. И сега има, да кажеме, headquarters има штаб. Тој и тој батальон. Кој куќарче скриено во некое село, гаражата до куќарчето е импровизирана црква и служба. Се палат свеќи, се молат. За спротивната страна гледавме многу така сатанистички символи, кукасти крстови и така натаму. Оние символите на оние Edelweiss, кој тоа не го гледа или го гледа, а не го разбира, прави греф според мене. Овие се убедени дека се борат за спас, а потоа и победа на православието.
Svesni se da ga se sami. I to isto tako se svesni da ga se mnogo silni, pa duri sami. Сите јашо ги сретнав. Целата војска јашо ја сретнав. Беше создадена од две групи луѓе. Едните се домашните, кои од 2014-та се во војна, значи 10-та година, 9 години. И другите се доброволци. Многу доброволци има од далечниот исток на Руската Федерација. Многу тие што се у спецназ, например, сите се од далечен исток. Ќе пробам да ви ја со видео за некој ден, не знам колку дена ќе ми треба да создадам емисијата, да ви го презентирам тоа, да ви презентирам една слика. Не тврдам дека е тоа единствената можна вистина. Сигурно има вистина и од спротивната страна. Предизвикувам било кој колега или колега мој да отиде од таа страна, да ја прикаже и таа приказка, за да може да ги видиме двете, да ги да бидеме информирани. Јас сум способен само за од овде, од другата страна, немам капацитет да направам. Би сакал да има некој друг кој го има тоа. Да отиде. Меѓутоа таму тешко одат и светски познати репортери, камо наши анонимуси кои се стручници само врз база на тоа што прочитали или виделе видеоклипови. Не знам. Дури и сега, ве, три дена после, ова ми е, навистина, тешко да ги вратам сите импресии што ги имав. Да. Таму имате, например, што да, пев на стадионот на Шахтор Донецк. Тој клуб ја украден од тие жители. Има сличен клуб Шахта од Луганск. И тој клуб ја украден, отиден на запад. Клуб кој има историја, бев во музеот на Шахтор Донец. Тоа е историја која е клубот го имал таму на таа територија. Украден од човек кој е сега газда, а кој живеел во ромско мало, во близина на една мала ранжирна железничка станица во Донбас. И кариерата и богатењето ја почнал со шибицарење, со игрит, нели, со трики бричиња. И така се качува полека. И сега е некој си. Многу богат собственик на фудбалски клуб. Погодени згради, погодени кровови. Бев во еден... Они го викат младински дом, тоа е нешто како театар за деца, да кажем. Кој во сред представа, каше мало дечиња, е погоден со бомба од озгоре и го нема кровот. Паднал, све се срушил. Нормално на моите прашања, колку има луѓе погинато, нема одговор на тоа. Тоа е очигледно војна и државна тајна. Колку има повредено, исто така, нема одговор. Нито некому ќе го даје тој одговор. Од друга страна, кога бев во Воронеж, значи цивилен веќе дел, и во Москва, тој дел од Русија цвета. Трговски центри огромни, хотели огромни, аута, Поршиња, Мерцедес и Ламборджини, се и се што. Ефтин бензин, ефтин плин, цени непроменети на прехранбени продукти. И имаат најмала стопа на невработеност во историјата на таа држава. Не работите само тој што неќе. Тоа се моите импресии, првични импресии, затоа и ги представувам сега овде каде среда вечер, за
Zato što ne može fa da ne se iskažem. Nemam namera da fatam strana, niti sagama faćam strana. Nemam namera da kažem ko je prav, ko je kriv. Jasno je da starci te voda dvojna, imperiji te voda dvojna, banki te korporacije te voda dvojna, a ginat golobradi momčinja i deca od školske i predškolska voza. To je epilogot na sve. Nemam namera, pak velam. Međutim, imam namera tamo kada što možem da vlezam i su slika, su ton i su neko intervju da vi dolovam što je kako je. Su to je što jasno je da kao ta strana ti je imat svoja. Od ruska ta strana imat svoja vistina, imat svoja borba, svoja cel. Jasno je da kao druga ta strana je sasvima sprotivna. To je, znači ne možeš da očekuvaš od ovde nivna ti izjava da je realna na tija. Ali zato i mislim da kao može je dobro od ta strana isto da vidim neko je. Ono što sepak od sve mi ostaje najgoran spečan. E što nije dojdov me prvi od den, dojdov me večer ta docna i odmah se smislim u hotel iz mrcvarenja, su patuvanja, su voz, ova, su ona. Včera koja dojdov ovde, noze te gi držav u ona što pravi klong, klong, klong za noze. Mi je držav 2 sata, mi je beja kupus noze te, vi kažem iskreno. Vidi, ki celo vreme u čizmu, voda, kal, mnogo kal. I sada ta vojna treba se izdrži, ne? Svega, ja sam tamo nekoliko dana, jasno? Ama da živeš u kal, da jadeš u kal, da si rane tvo kal, sanitarijata, ne li, prirodne te potrebi da ti se ukalta odmah blisko tuga do tebe. I tako da vojuvaš 9 godine, za respekt. Međutim, velam najgolem pečatak večerta. U hotelu se smesli, me sam bavili doručak. I se, kaj će odime, oni se. Imati istučitelno seriozno tajne službe. Bezbednostni organi. Bezbednostni službe, normalno. Seriozna država, to isto je u Amerika. Ne kažu vas plan, nego jedno od napred samo. Ti odi me da vidi me to, a ide od prilike da. Prvo što me odnesa na spomenik od na makedonski te braće, Kiril i Metodi. Ogroman spomenik. Slavijanski od institut, naučni od institut, Incivika Kiril. Sve što pišu va okolo, pišu va Makedonija. Blagodarni se, Makedonija je braća ta od Ohrid. Na pismenost, na zborot, na rečta, na bukvata. Na sve. Ne znam se da druga neka država, da li tako ima. Osobeno druga država u konfliktov, da li može isto to pokaže. Jedan preubav spomenik, imam nekog slike i već je prativ na Facebook, ama će videti i video. Ima intervjua za jedno 6-7 ljudi. Koji portal, koji kanal, koji ovo, među drugo to i za Rusija 1, za glavni od državen kanal Niven. To je isto kako da imaš intervju za BBC, za France 1, za ZDF, za Rai 1, za CNN. Samo u Rusija. Tamo nas niko i ne oslovuo su Severna. Postoji Severna za Nifet. Makedonija. Za čuduvački znat podosta za naša istorija. Interesno je da kao baš vo Donbas, kako vo gradot, ima golema zajednica Grčka. Ali od Grcija nema ni ništa. Niti znat grčki. Ne odnesu jedan grčki restoran, idemo u grčki restoran, ja vikam taj dziki, maliđano, ova lokumades, giro, ne znam, ovo, ništa, nema. Suflaki, nema ništa.
Ruska hrana. Koja i ne, neka je vkusna, moram da priznam. Ima neki burek koji ne je burek, mislim, smešno je. To se neki mekici puneti su meso. To je burek, kanjiv. Međutim, velom znat, osobeno ovo istorijski del, normalno Jugoslavija, normalno Vtora svjetska vojna. Tija delovi gi znat. Ja im kažem, nekoliko navrati koja zborev me tamo, sve nekoj dva influencera, maf me sedak na večera zborov na angliski, to je. Im kažu ovdje kad nije, imame traumi od ruska ta strana, bo vrska su predavstvo to 45. Bo Egejska Makedonija, bo vrska su već to škruto su zdavljenje na bugarska ta država i tako na tomu ide ka sve koješ koja gleda me, kom Rusija gleda me su malko ovaka mala distanca. Među to deka da, deka narod to ovdje ka masovno ja podržuva borbata za spas na pravoslavije to vo svetot. To beše moje to večerašno pojavuvanje. Se nadam da emisija će je naskoro. Emisija će ima backup, ako je zabrani YouTube, da može da odi na drugi platformi. Će probam da ja napravam maksimalno korektno za da po standardi na YouTube ja sam gostin, ne moj. Po standardni tenivni za da bide, da može da si stoji. A sepak, istina ta se razbere. Tamo dobih najrazlični podaroci. Koji pišu vam mnogo interesni ravoti mi to. Dobih ovije što se nivni. Vaka. Odnivnite bataljoni. I dobih pečatok deka onaj pečatok koji ga dobil Napoleon koga vlegao u Moskva. I onaj pečatok koga koji ga dobil von Paulus, koga smetal deka su so toga što 92.13. od Stalingrad je pod kapa na fašistite, deka je grad odpadnat, Hitler slavel vo Volčeta dubka nazad, vo Germanije, ga dobi fisti od pečatok što tija go imat, to je deka Rusija ne može da zagubi tamo naprotiv, niko ne može da je pobedi. To je moj pečatok. Može neki drug na drugo mjesto da ima drugu pečat. Mene mi liči od premnogo silni. Premnogo silni, premnogo motivirani i premnogo na Boga predati. Se gledame u petok. Prijatno i su zdravlje.